po prvo odbijena ta topka, Vojljena, Petar Ljamčevski izvoreden volej, odbrani Gačevski, na odbijena ta topka, obrani obidot na Kitanovski, no ne, веднаш потоа реализацијата на Никола Наумовски. Играше во Вардар до минатата сезона, но сега блеска во дресот на Пелистер. Максимално ја користи минутажата која што ја добива од тренерот Секуловски и повредата на Дуков и еве го постигнува гол во вечното дерби.